Помал економски раст и повисока инфлација. Народната банка ги ревидираше проекциите надолу. НБМ излезе со две сценарија, според првото растот ќе изнесува 2, според второто 2,3%, зависно од тоа како ќе закрепнува економијата. Враќање на нивоата од пред пандемијата не се очекуваат пред 2024 година. Засега Народната банка не предвидува земјава да влезе во краткорочна рецесија. Инфлацијата ќе расте побрзо од предходните очекувања. Годинава според НБМ треба да достигне 14,3%, а до година 8-9%. На критиките дека мерките на Централната банка се благи, гувернерката Ангеловска Бежовска реагира дека чекорите кои ги преземале биле навремени, веднаш кога цените почнале подрастично да растат. Деловните банки во следниот период би требало пак да ги поскапат депозитите и кредитите. Не каже отворено дали ќе има нови мерки, но индиректно посочи дека глобално централните банки се подготвуваат дополнително да ја затегнат монетарната политика. Значи, нашите реакции не започнаа оваа година, користевме повеќе инструменти, секако водејќи сметка за природата на инфлацијата и која е ефективноста на централните банки во ваква ситуација, а таа реакција, таа мерка постепено ја прилагодувавме на движењата во инфлацијата и движењата на девизниот пазар оваа година. Отаму сметаме дека нашата реакција е соодветна. За чекорите кои владата ги презема во борба против инфлацијата, Ангеловска Бежовска вели дека има се помалку фискален простор. Едноставно, јавниот долг забрзано се зголемува, па мерките требало да бидат таргетирани само за најранливите категории граѓани. За најавите за зголемување на минималната плата до 20.000 денари до година, вели дека таа треба да расте согласно продуктивноста на работниците, но и дека треба да се направат подетални анализи дали со овој потек може да се подгрее инфлацијата. Кои би биле импликациите од тоа, секако треба да се направи подетална анализа, меѓутоа важно е да на среден рок растот на платите биде во линија со растот на продуктивноста, за да конкурентноста на нашата економија визави остатокот на светот се задржи на соодветно ниво. Актуелните податоци покажуваат солидно ниво на девизни резерви од 3,7 милијарди евра, што е повисоко од пред пандемијата. Очекувањата се кредитите да растат со стапка од 9,2%, а депозитите со 3,9% годинава. Просечните стапки на економски раст од 4% и на инфлација од 2% може да се достигнат при други непредвидени околности, дури по 3 години.